Општина Валандово ќе го прошири опфатот со нови индустриски зони, првенствено за развој на земјоделството. Ова го најави пред неколку дена градоначалникот Перо Костадинов по посетата на министерот за земјоделство Љупчо Николовски и директорот на Платежната агенција Никица Бачовски. Вели дека првите индустриски зони немале базична инфраструктура, но како локална власт ќе продолжат на создавање услови за локален економски развој. Дека на почетокот воопшто немаше своја базична инфраструктура. Ние, изминатиот период, успеавме овде да работиме на полето на инфраструктурата, но мора да работиме уште повеќе и истите тие процеси течат. Зборуваме и за патната инфраструктура и во поглед на другите инфраструктурни услови кои што треба индустриската зона и компаниите кои што се наоѓаат овде да им се олеснат условите, но исто така и да бидат направени конкурентни. Не треба да споменувам, мислам дека веќе ја запознавме јавноста дека во општина Валандово во постапка се и нови индустриски зони кои што многу брзо ќе бидат ставени на продажба, односно на компаниите ќе им стојат на располагање. Повторно земјоделието ќе биде во преден план, значи, бидејќи компаративната предност на нашата општина е развој преку земјоделие, така да работиме на тој план. Мислам дека тоа се гледа, тие се процеси кои што не можат да се решат преку ноќ, мора секојдневно да го подобруваме и инфраструктурниот и севкупниот стопански амбиент. Според Костадинов, важна е врската меѓу општината, приватниот сектор и инвеститорите, за да се овозможи поголема конкурентност. Посебно начинот на кој што компанијата се развива, односот кој што го има со кооперантите, но исто така и со своите клиенти и со локалната наша заедница, така да ова е еден пример кој што сите заедно треба да го следиме, а мене ми е многу драго што такви позитивни примери постојат кај нас и ќе правиме се за да постојат. Па се повеќе има и ние како локална самоуправа стоиме на располагање на секој можен начин, пред се и административно, да помагаме во тие процеси. Ќе повторам уште еднаш, сите заедно сме креатори на нашиот локален економски развој, но сметам, оваа компанија е пример за тоа, дека може рефлексиите да бидат многу подалеку од локалната заедница, дека се многу битни и за државата генерално, а гледаме дека и искористеноста на европските средства драстично расте, што значи само од нас самите зависи како ќе го градиме развојот. Локалните власти очекуваат индустриските зони да бидат исполнети со производствени капацитети кои ќе понудат нови вработувања и економски развој на локално, но и на национално ниво.